Од ноќеска нови одрони се забележани и го попречуваат сообраќајот на патот Делчево — Македонска Каменица — Кочани. Паднати карпи и земја се паднати на дел од коловозот, а сообраќајот засега се одвива со заобиколување на истите. Од Македонија пат информираа дека веднаш се активирани нивни екипи со механизација, кои во текот на денот ги отстраниле одроните. При тоа се апелира возачите да ја почитуваат сообраќајната сигнализација и да ја приспособат брзината пред самата делница и во наредните денови, бидејќи се можни нови одрони и помали свлечишта. Инаку во изминатите неколку години овој патен правец често е подложен на паѓање на карпи, заради што во неколку наврати истиот беше дополнително обезбедуван. Државата засега не пројавува интерес да изврши посериозни интервенции на проблематичната траса, туку само изнаоѓа делумни решенија со мали зафати и со краткотрајни ефекти, што овој патен правец го прави еден од најопасните. Жители на Делчево, Македонска Каменица, Кочани и Виница, кои најчесто ги користат овие делници, велат дека додека во одредени делови од државата се градат прескапи автопатишта, се планираат тунели по Чар планина, на крајниот исток не се инвестира ниту во обична магистрала, долга 20 километри.